Принудно користење одмор, неисплатени и намалени плати, отказ. Со вакви проблеми граѓаните на Тетово се обраќаат до Здружението Мултикултура, кое дава бесплатна правна помош за време на корона кризата. Од таму велат дека има голем број јавувања до нивниот адвокат за прекршување на работничките права и дека најголем проблем е што граѓаните не знаат дека постои закон кој ги штити. Повеќето од нив што се обраќаат кај нас се поради отпуштање од работа. Има случаеви кога не се почитувани мерките од владата, исто така кога не се почитувани препораките од Министерство за здравство, принудно користење на годишниот одмор, неплатени плати исто така, или намалени плати, не продолжување на работниот договор на определено време на сите работници, а посебно и на бремените жени. Многу од граѓаните не се информирани со правата кои што ги имаат според Законот за работните односи, и затоа и не знаат ни што потпишуваат. Граѓаните добиваат совети да не потпишуваат спогодби за престанок на работен однос, за да може Државниот инспекторат за труд да делува и да ги спречи сите незаконски појави. Најмногуто од нив имаат потпишано спогодби за отпуштање од работа. Затоа ние како здружение им советуваме на работниците да не потпишуваат никакво бланко листови или па спогодби за отпуштање од работа, без прво да се консултираат со правен советник или па да се обраќаат до Државниот инспекторијат за труд. Здружението Мултикултура од 2013 година е овластено здружение за обезбедување бесплатна правна помош и има ангажиран адвокат за програмата давање бесплатна правна помош. Комуникацијата со адвокат може да се одвива преку телефон или имејл.